Уште во текот на раните попладневни часови во државава времето е нестабилно, особено во западните предели, каде на многу места има врнежи од дожд проследени со грмежи, како и појава на електрични празнења. Потоа, во текот на попладнево и до крајот на денов, на повеќе места ќе биде нестабилно со врнежи од дожд, грмежи и засилување на ветерот. Услови за нестабилност и локална појава на грмежи ќе има и во Прилепскиот регион. Најмногу врнежи ќе има во западните делови и локално во источната половина на државава, каде се очекува локално да наврнат и над 20 литри на метар квадратен воден талог за кратко време, а ќе има услови за ретка појава на град. Ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец, кој долж по Вардаријата повремено ќе засилува на интензитет, додека максимумот на температурите на воздухот ќе се искачуваат во интервал од 21 до 30 степени, додека посвежо ќе остане во западниот дел од државава. Максимумот на температурата во Прилепскиот регион ќе се искачи до околу 23 степени. Потоа во следните неколку денови, и тоа некаде до сабота, ќе има постабилно и посончево време, иако на планинските места ќе има услови за сосема локален и краткотраен дожд со ретки грмежи, додека максимумот на температурите на воздухот ќе бидат во пораст и ќе се искачуваат во интервалот од 28 до 36 степени. Гледано барем според моменталните анализи, од недела под влијание на циклонска активност се очекува нова промена на временската состојба кај нас.